Македонија, музеј имавме чувство дека дел од македонската историја е вклопена во таа огромна збирка воени трофеи. Сите патокази за Крешовото топче не водеа кон истиот објект, како и сознанијата за Крушевското знаме што се веело гордо на мечкин камен, а сега здиплено во некоја фиока во истиот музеј. Поради тоа, откривањето и појавата на Крешовото топче нема значење само од материјалната култура и тоа не може да се определува само како украсен музејски предмет, туку како мит што ги изразува македонскиот непокор, патриотизмот и подготвеност за борба за слобода, за татковината со сите можни средства до крајот на животот. И тука треба тврдо срце да имаш, па од очи солзи да не пуштиш. Цел живот го бараш, а сега пред тебе стои и ти вели, прегрни ме. За момент, како да ги видов, Ѓурчин Војвода, Карен, Груев, Гоце, Ѓорче, како да сум дел од четите, од војводите, но бргу се вратив во реалност. Застанав мирно пред легендарниот бранител и војнички го поздравив со едно минутно молчење за сите паднати борци за слободна Македонија. Тоа сега привремено се враќа дома, во Македонија, во Крушево, за пак да го слушне звукот на камбаните. Но тие сега нема да звонат за востание, туку да го означат привременото враќање на еден од најревносните бранители на Крушевската република, најверојатно единствен жив сведок на борбите во Крушево во 1903-та.